Sobrekajna nesreke меѓу автобусо, деца и цистерна, голем број повредени лица, полиција, брза помош, противпожарни возила, сирени од сите страни. Вака беше денес на регионалниот пат Битола Прилепка и Тополчани, но за среќа беше само симулацијска вежба во организација на Министерството за здравство со поддршка од Светската здравствена организација, а во координација со уште 10 институции: МВР, Центарот за управување со кризи, здравствените домови, болниците и противпожарните единици од Битола и Прилеп. Министерот задоволен од она што го виде и она што стручните екипи го забележаа. Значи се што е денеска преземено е нотирано, од овак излезе еден многу сериозен извештај кој што потоа ќе го поделиме со сите чинители. И на сите чинители на сите учесници би реков во денешната симулација ќе им кажеме кои се слабите страни, каде треба да се поправат, а ќе помогнеме нормално и ние во тоа. Од она што вака сите се согласивме дека противпожарната единица би рекол без грешка ја заврши целата работа. Тоа е веројатно и последица на многу чести вакви тренинзи. Они одржуваат вакви тренинзи постојано и тоа веројатно ги става во една подобра позиција во однос на останатите. Ова е една од поуспешните вежби која што воопшто е направена на ова цела поширока балканска територија, бидејќи пред се се инволвирани две како се вика општини, меѓутоа се инволвирани како што министерот рече огромен број на институции кои што не се само здравствени. Локацијата е исто прилично од една страна е и пристапна и непристапна, гледате каде се наоѓаме. Учесниците кои беа дел од вежбата сметаат дека треба почесто да се случуваат. Прво да се запознаеме со колегите, а второ да видиме колку ни се можностите и да работиме со тоа што имаме и колку што може повеќе да ни излезат во пресред, имаме поголема опрема. Преди тоа што идната медицинска помош на Република Македонија е многу мала служба, ама многу витално значење за сите граѓани на Република Македонија. За да биде пореална ситуацијата, во голем дел придонесува и волонтерите од Црвениот крст од Битола. Значи имаше 20 повредени во сообраќајна незгода. Тука моментално пример манекенот на кој што се работи има труење со раглерот моноксид и скршеници. Згрижени се, чакаме да има итната медицинска помош за да се пренеси до болница. Повредените беа пренесувани до болницата во Битола, па затоа сирените постојано се слушаа низ градот, а битолчани се прашуваа што се случува. Дел од граѓаните знаеа за што се работи, но дел од нив, не знаејќи дека е вежба, се вознемириле. Слушнавме тоа, многу се вознемирив, наискрено да ви кажам. Јас мислев дека има многу повредени, тоа ти било вежба некоја. Да видат колку е спретна нашата болница изгледа. Браво, браво, тоа е супер нешто. Али стварно потресна слика. Би требало да се најави затоа што јас останав веќе на тераса и внукови или баба што се дешава. Што да се плашиме, веќе одавна сме и уплашени, да ви кажам право. Зашто се работи? Нешто слушнавме, ама не знаеме точно зашто. Рекоја дека било некој тренинг на брзата помош. Не, на болница бев, не се уплашив, ама и слушнав, свира. Ова е трета поред ваква симулација која се случува со помош на Светската здравствена организација и е најголема досега.